Меѓународна конференција за агронаука и пракса се одржа денес во Штип, чиј организатор е Факултетот за земјоделски науки при УГД Штип. Оваа конференција со меѓународен карактер уште еднаш потврдува и докажува дека сите оние проблеми со кои што се соочуваме ние се проблеми и на нашите соседи. И затоа заедно мораме да бидеме погласни за да може да најдеме соодветни решенија за едно одржливо земјоделско производство. Особено во земјоделието и науката и праксата мора да одат заедно. За министерството е многу важно, за владата, спојот помеѓу науката и реалниот сектор, помеѓу земјоделците, затоа што секоја стратегија, секој документ кој што се носи од страна на министерството мора да биде поткрепено со научни влијанија, односно укажување, затоа што само на тој начин можеме да креираме политики. Споменаа, се бориме со моментални предизвици, со идни предизвици во земјоделскиот сектор, затоа сметам дека и оваа поддршка, односно ова мое учество на оваа денешна конференција е само уште еден показател дека министерството навистина има соработка со сите научни институции од областа на земјоделството, затоа што, повторувам, тоа е навистина многу важно. Кои се клучните предизвици во современото земјоделство? Сите оние проблеми што се соочуваме ние во однос на војната на Блискиот Исток, во однос на, да не навлегуваме, значи, во тие теми, меѓутоа сето тоа се рефлектира и кај нас во однос, нели, на цената, на средствата за прихрана на растенијата, заштита на растенијата, сето тоа делува на економската стабилност на производителите. Земјоделците, производителите, но и претставниците на компаниите ја потенцираат важноста од научни истражувања кои се нужни во производството. Мислам дека треба да се преориентира насоката натак. Кадарот од факултетот да биде спрема фирмите што се со земјоделие. Од страна на државата очекуваме поддршка првенствено во пласирање на добар кадар, кој што подоцна ќе ги носи поголемата продуктивност на компаниите и секако тоа ќе помогне на компаниите да бидат поуспешни и во извоз и на домашниот пазар. Денешната меѓународна конференција е пета по ред која ја организира Факултетот за земјоделски науки и таа привлече гости учесници од повеќе европски земји.